Ova pozadi mene je vrvot ljuboten. Vako fuva pogled na ovoj preubav vrf i nadaleko pročujen, može samo da doživete i da počustvujete dokoliko dojdete vo Tetovsko vratnice. Токму тука денес ќе го стартуваме и серијалот «Најдоброто од Македонија». Серијал со кој што ќе се дружиме цело лето на Канал 5, во терминот кој што беше резервиран за изборот на најдобри рецепти. Ние повторно ќе продолжиме да готвиме, но овој пат повеќе акцент ќе дадеме на традиционалната храна, но и сите места кои што ќе ги посетиме во рамките на овој серијал ќе го емитуваме од понеделник до четврток со убави снимени репортажи, ќе уживаме освен во готвењето и во убавите живописни предели од нашата земја. Зошто дојдовме во Вратница, ќе ни покаже еден убав надпис кој што мене најдобро ми одговара за да го најавам денешното дружење. На почеток од целото ве дочекува овој поздрав, најживописниот регион во Македонија, Вратница. А ние денеска сме со еден повод тука, некаде за 2 часа од сега се случува и промоција на книгата «Вратничка енциклопедија». Па доаѓајќи кон промоцијата, решивме нашиот престој во Вратница да го искористиме и да направиме една убава емисија токму од ова место. А сакам на самиот почеток да ја поздравам Тања, која што ќе биде наш домаќин, ја направивме со сила водич денеска. Тања, прво да те поздравам, по потекло вратничанка. По потекло вратничанка, која што живе и работи во Скопје. Како и јас, тетовчанец, веќе долго време во Скопје, јас 12 години, ти колку време? Па јас веќе може би 20-25 години. На ваша покана денеска екипата на Канал 5 е со повод да ја проследи промоцијата на вратничка енциклопедија, но добивме на идеја кога веќе го стартуваме серијалот «Најдоброто од Македонија» да направиме една убава репортажа која што ќе опфати ем вратнички убавини, ем вратничка традиционална храна. Малку подоцна ќе покажеме што ќе биде тоа и каков рецепт ќе презентираме. Каква ни е агендата денеска пред да заминеме на промоција накусо да им презентираме на гледачите? Да. Најпрво сакам да ви посакам добре дојде во Вратница. Значи, кога зборуваме за најдоброто од Македонија, вие сте на право место. Зборуваме за просторот кој што не обкружува, зборуваме за природата кој што ја гледате и не обкружува. Значи, се наоѓаме на 700 метри надморска висина во подножието на врвот Љуботен. Најубав поглед има Љуботен од Вратница. Да, па најубав поглед, тоа е живо, затоа и сме живописен регион, но тука морам да потенцирам за најдоброто во Вратница се и луѓето кои што се живеат, жителите во Вратница, но и сите љубители на Вратница, но уште повеќе на природата. Тука сме, да, денес за промоција на книгата «Вратничка енциклопедија». Ева, само можам убаво да ја покажам на нашата камера. Ние малку подоцна ќе кажеме избор два за оваа книга, но пред да заминеме на промоцијата, Тања, каква агенда ни подготви? Така. Каде одиме прво? Па одиме да го видиме манастирот Свети Константин и Елена. Но прво одиме кај авторите. Да, прво нивната куќа. Секако, значи прво почнуваме со авторите кои што имаат огромен придонес кон изработка на ова дело, да кажам. Краток разговор со нив, значи они ќе не запознаат со топонимите, со изреките, се што зборува за Вратница во минатото и до ден денешен. Така. После тоа одиме малку да ја видиме природата во подолниот дел од Вратница, местоста Чесно дубје, што се вика, и таму ќе го посетиме манастирот Свети цар Константин и Елена и ќе поразговараме за него. После тоа сакаме да ви ја прикажеме Вратница како огромен потенцијал за рурален, но и за планински туризам. Веќе ние работиме на тоа, на тој план, и пред некое време стартуваше хостелот Китка, кој што број туристи од многу европски држави, се разбира и во Македонија од регионот, и таму би сакале да ви покажеме, значи, како со свеникот ги пречекува гостите и би дале можност да вкусите едно од локалните, специјалитети, тоа е топенца. Топенца. Да. Ке ни презентираат и како се прави. Се така? Разбира. Ете, супер. Горе-доле и на крај завршуваме на промоција. Секако, на крај завршуваме со промоција во училиштето. Горе-доле тоа е нашата денешна агенда во Вратница, Тетовско Вратница. Не знам, ќе ни биде тешко да заминеме од тука некај Скопје, бидејќи шара е прекрасна. Во Скопје кога доаѓавме навака имаше околу 40 степени, тука е температурата баш да дзирнам колку е точно. Ама мислам дека нема повеќе од 30 степени
28 ми покажува степен. Идеална температура. Да, токму температурата, токму местоположбата, инфраструктурата, значи зборуваме за село, населено место кое што доста урбано и кое што возможува на луѓето уникатност во квалитетот на живење. Супер. Тоа е тоа што ќе го гледате во серијалот Најдоброто од Македонија во рамките на цело лето. Пред да одиме со Тања на нашата прва дестинација, јас само ќе ве поканам и ќе ви го презентирам телефонскиот број на кој што може да ни се јавите од било кое место од Македонија, било која местна заедница и да не поканите да дојдеме да направиме убава една до две емисии, зависи од тоа колку време ќе ни биде потребно се да испрезентираме. Телефонскиот број е 072-208-206. Тања, сега одиме кај господинот Душан Синадиновски, кај господинот Стево Томовски, еден од нив живее во Детројт, тоа беше господинот Душан, така? Така. Дојден специјално за промоција на книгата. Да, верувам и знаете, Вратница е место каде што има голем број на иселеници во Америка, особено во Детројт, кои што се љубители на Вратница и често соработуваме и ни помагаат. Одиме на повелете гости кај нашите први домакини. Ајде. Еве ова книга. Тања, сега сме на првата локација, во семејна куќа, на гости кај господинот Стево Томовски. Така, тука сме во домот на господинот Стево Томовски, автор на еден од авторите на книгата Вратничка енциклопедија. Не носиш случајно тука, со причина сме кај господинот Томовски на гости, бидејќи еден од жителите на Вратница, кој што живее тука, во релативно нови изградена на куќа, знае најмногу за местото и за селото, така? Така, господинот Томовски досега има голем придонес за селото. Една од работите е баш оваа енциклопедија, која што ние ќе ја промовираме, познавач на селото, значи и како и самата всушност енциклопедија вклучува доста податоци за историјата, значи доста податоци за животот и книгата како таква е една, да речам, трага на се она што било, но и трага за поколенијата кои што доаѓаат. Јас би сакала само еден цитат од книгата, кој што е доста впечатлив. Вратница, колку звучи ова име гордо, ило возвишено. На вратнички. Да. Секако, значи книгата, она што е битно да се каже, книгата е напишана на вратничко долнополошки говор. Так. И цела книга е на тој говор и всушност јас ќе успеам да прочитам. Да. Вратница, колку звучи ова име гордо, мило, узвишено. Вратница, преуба урбана населба, село или град? Многу често прашање на кое нема сигурен и точен одговор. Повеќе луѓе на градска, отколку на селска населба. Свеедно, важно е што Вратница е уба, како ни едно друго место. А ние додавме да видиме зошто е тоа така, зошто тврдите дека е убава Вратница, како ни едно друго место. Не чекаат двајцата господа автори, да, автори на книгата со кои што ќе поразговараме веднаш за неколку секунди. Одеме на тераса. Ајде. Повелете. Тука сме, Тања, на Весницкото да, место, повелете. Така? Ајде, ќе ме представиш на домакините. Да, секако. Господинат Душан Синадиновски. Добре, Вратница. Добре ве најдовме. Господин Стево Томовски. Ова е домакина, така. Ова е домакинот и Стево сме на гости. Неговата сопруга Вера Томовска. Добре најдовме. Вие живеете тука, така? Да, дека су син. Ама нова куќа? Нова е сега. Колку време е изграден? Пред две години, 17 октомври се селиме. Овдека синот е сега. Овдека е и горе во старата и овде. Може да се седне. Може да се седне. За мене една чаша водичка ќе ми дадете. Нема може, проблем. Само ладна. Ладна. Од чешма, тука е убава водата. Се пие водата. Вратничката тука, вода е најубава. Се е убава. Се е убава. Се е убава. Вратничката вода, воздухот, природата, амбиентот. Пријатели сте се долго време, се дружите. Од кога сме родени, врата во врата пораснати, во едно мало, другари. Таму некаде 60-те години судбијаве на раздели. Тешко замина за Америка. Јас си останам и останам во Вратница. Меѓутоа, постојаните контакти остана и ден денеска и чудо невидено е, новите време ја леле зафати, останам и ми пријатели. Со огромна почит еден прва друг. Колку често доаѓате од Детројт? Од време на време, јас сум заминат, живеам во Детројт од 69-та, може сум се бил тука 5-6 пати, ако сум дошло така. Не често, но пак.
Не сум го заборавил својот роден крај, Вратница ме влече. Сакам, закаме да видиме Вратница малку по напредна. Ладите да остана тука, некој нас да побега, да избега тука, да се запусти селото. И така дојдовме до една... Уствари што правиме јас не од една страна, изучував историјата на Вратница, а Стево се бавеше со диалектиката, јазикот, изреките. И се договориме да ги собереме нашите заеднички трудови да во една книга и истовремено да се увековечи нашето пријателство. Така што со името, моето име, неговото име во книгата, да бидеме пријатели до века. Да се запечат. Да се запечат. Ке дојдеме подоцна промоцијата некаде за час и 15 на минути од сега, но ајде малку подоцна ке разговараме за книгата на самата промоција, сега горе-долу да не ме запознаете со Вратница. Тај не е одличен водич и домакен, ја наместивме да не пречека и навистина убаво се снајде во улогата, но беше нескромна кога каже дека вие сте вистинските луѓе кои што може повеќе да не запознаете со ова место. Со ова село, а јас доле видов не пречекаа надписи, најживописниот предел во Македонија, најубавиот предел во Македонија, зошто е тоа така? Љуботен видовме како се гледа, воздухот е убав, водата е прекрасна, но не е сигурно само тоа. Има многу што се каже за Вратница, има многу што се каже за Вратница. Стеве непосредно поврзан со Вратница, оди тој цел свој живот го проведе тука, тој најверојатно е по-компетентен да каже лично за Вратница и тоа ќе го каже. Ошто се днес во историјата, јас само можам да кажам дека иднината на Вратница е темелена во минатото на Вратница, та е наша славна вратничка историја. Меѓутоа, се е моментот кога треба нешто се стори за Вратница да се достигне до пубава иднина. Со вас можеме да поразговараме за животот денеска во Вратница. Па, Вратница гледате сами. Една прекрасна населба на 700 метри надморска висина, една населба од широк тип, со уредени кучи. Нема куча во Вратница без уредени дворови, без зеленило, без цвечина. Сеат Вратница ја живее, доживува и преживува македонската судбина. Народот си полека си отиде, меѓутоа доволно. Ама и се враќа. Тања ми кажа податок дека се изградиле во изминатиот период голем број на нови куќи. Па еве за две години 6 куќи се направени. Сега еден повратник од Америка за 10 дена почнува нова куќа. Старите се обновуваат. Во Вратница е пријатно се живе. Релаксирано, убаво, чист воздух. Навистина прекрасно. Вратница и Веловиште беа споени села? Па тука сме некаде скоро споени сме, инаку да не се изселили Вратница и Веловиште би било еден прекрасен и голем град. Многу куќи. Многу куќи. На времето колку жители имаш? На времето. Многу. И да ми се чини последната статистика од 60-те години беше околу 1600 градничани, ама без тие што биле во Скопје, во Тетово, во Белград, така тогаш во таа Југославија. Секојдневно жители да биле околу 1600. Од Беловиште сигурно 1200, така во тоа време тогаш се збори неколку 3000 жители. И не причувајќи го Стресово, едно кај Стресово, но не тоа што Вратница. Така Вратница беше еден центар тогаш. Располагаше со продавници, со пошти, со... Значи, сет еден градски живот што може да се живее во Тетово, ги имаше сите тука. Така, ние не може... Се одеше во Тетово, се одеше во Скопје, народ, ние трговски центри, бито Вратница беше еден центар, школски центар, административни центар, со сите. Со сите нишани. Со сите нишани. Топенца, Тања ми кажа дека е традиционално јадење од Вратница, ама има уште нешто, сигурно. Не е само топенца. Подоцна ќе презентираме ние тоа. Ќе видите веќе. Асталот. Ќе видите. Астал со прекрасни... На промоцијата ќе има тоа. Да, ќе видите пријатно изненадени. Да. Прекрасни јадење од едни вредни, горди вратничанки. Ќе се уверите на лице место. Своедно би сакал да кажам, Вратница е само 60 км оддалечена од Скопје и тоа преку Тетово.
директно не около 40 км воздушно. Има преку пат, преку Радоша, да, се знам. Да. Ако се кажете на Люботен, Скопје, голядата цело, и ми дува, зашто е толку близо, а толку отдалечено од Вратница, не ни е јасно. Кај се скопјаните да не видат, да посетат, да решат лубово место, пак и дојдат на викенд, пак од неба некоја штицелат некој векендици, па може некој туристички центар и прифадилиште. Ми тоа некако, би кажува Стево, вака кој заглавме, вели, ќе дојдат продишаните еднаш од две години, четири години, ќе обедат нешто и после ги нема. На избори. На избори, ја само и после ги нема. Како секаде, така и оди, во обичајно. Мило ми е што вака го доживувате местото е што имате позитивна приказна од Вратница, бидејќи кај да се завртиме во Македонија сите нешто се жали, на државата ни е убава. Политичарите да ги оставиме на страна. Имаме убави, нека водат политика, но важно е на нас како ими вие што си го сакате ова место. Ако сите како вас го сакаат местото од каде што потекнуваат и живеат, мислам дека животот би бил поубав. Видите, точно е тоа секој еден кој секој еден поет или писател кој се бави со литература и со идеја и со тие идеи ќе го помине целиот живот и тогаш кога се научи се враќа дома кај себе си. Значи она што го прифатил од детството, како млад не го научил, кој го веќе научил, кој остарел, тогаш го разбрал своето детство, значи се ратил дома, веќе разбрал што му значило, кој се родил на тоа место од кај е роден, со тие идеи, со тие сваќања, со таа култура. Така, и ние, што сме излезени од тука, сега го разбираме на ние што сме го доживували како деца, што значило тоа наше минато. Ми тоа тогаш не сме знаеле со што сме биле заобиколени, со што се сослушувало околу нас. Така. Јас ќе оставам да се подготвите за промоцијата, со Тања треба да одиме до црквата или манастир, манастирот. Како на кого е посветен, на кој светец? Да, свети цар Константин и Елена. Така. Одиме да таму ќе не пречекаат исто така, сигурно е манастир со убава историја. Секако има убава приказна околу манастирот, затоа и сакаме да го погледнете, а сепак оттаму се гледа целата убава природа, особено врвот Люботен и целото село. Супер, да го искористиме времето, да запознаеме уште едно убаво место. Малку подосна кажавме, кога ќе одеме на промоцијата, не очекува и шведска маса, вратничка маса. Со вратнички специјалитети. Јас би предложила, во книгата има една убава песна за Вратница, особено еден последен пасос, односно стих, кој што може би вреди да се прочита во моментот. Јас би го оставила цитатот, затоа што тоа е книга на, тоа е песна на господин Стево Томовски. Па може би да споделиме со гледачите. Ајде, така ќе завршиме. Погледнете во камера, кажете ни го цитатот и се упатуваме кон манастир. Може, ајде. Мои вратницани, во свет поидени, од својот крај чувајте спомени. Сам овде, утринската роса солзале, сам овде сонцето душа грее. Сам овде мирот, дано и броје, само си овде човек свој на свој. И ја го сакам Вратница. И кучинцињава во Вратница се одлични, да, домакини. И пито ми како впрочем и сите жители на Вратница. Таня, еве сме во еден од дворовите, кај кое семејство кажа? Да, се наоѓаме кај господјата Пролетка, така, и нејзиниот син Веле. Ова изгледа е една од вообичаените, да кажам, дворови во Вратница. Значи, добро уредени, средени, исчистени, со луѓе кои што нели живеат постојано тука. Тања, дојдовме во следното место. Тоа е хостелот, кој што два-три пати веќе до сега го споменавме. Да. Хостелот е, да кажам, гордост на селото во почетна фаза на развој на туризмот. Како што ви кажам, веќе неколку
хостелот и неколку објекти, заедно со луѓето, заедно со жителите, работиме на развој на руралниот, но и планинскиот туризам, како што може да видите и од тука, од овој хостел, се гледа и Љуботен. Од овде најубаво се гледа. Да. Па затоа може би Драгиша, нашиот домаќин денес, собственикот на хостелот, ја избрал оваа локација за да ги привлече, односно да им ја покаже на туристите и на сите љубители на планината и на руралната средина, Вратница, но и Шар планина. Супер. Ева го и Драгиша, нашиот домаќин. Добре, најдовме. Драгиша, овој е твојот хостел. Кого и да прашав, сите го зборуваат. Те посочуваат како пример на млад дечко, човек, па, кој што решил да инвестира во Вратница. Да, колко е... време веќе почна да ја креираш оваа приказна со хостелот? Веќе е трета година како работам со хостелот, како што почнав. Пред тоа идејата ми дојде нормално. Имаше потреба за смештај. Цело време живееш тука во Вратница? Да. Ти цело време си тука? Да, цело време. И веќе три години со хостелот? Со хостелот искуство тригодишно. Значи изненаден сум колку странци од Европа, па и Сима, сега брзо ми кажа Австралијанска велосипедисти ми кажа Тања дека ти биле гост. Вторпат, значи многу е добро кој ќе ти дое гостин вторпат. Вторпат беа лани 9, сега беа 27 велосипедисти од Полска. Значи со вечера, со ночевање, доручек. Не доаѓаат само за спиење, сигурно имате цела програма. Да, токму така. Ниф им беше успад да станаја тука и затоа што минатата година се биле, што знам, задоволни, презадоволни и годинава да токму така. Колку соби има хостелот? 7 соби, 17 кревети. 17 кревети, да. Тама за една цела група велосипедисти или планинари? Да, планинари, да, генерално и велосипедистите и планинарите ми се еден од најголем број на посетители, на гости. Супер. Колку има тука до Љуботен вака? Не ве прашав цело време зборуваме збору. Ајде да ми кажеш со велосипед или пешки како? Пат има за со кола. Аха. За со теренско возило нормално, негде како 11 километри до планинарскиот дом. Има два планинарски дома. Едниот е најстар во Македонија, планинарскиот дом на Љуботен. 11 километри, а за пешачење има кратенки кои е негде како 7-8 до домот, а после тоа има до врвот уште толку. Така. Тешко е ли да се развива туризам во рурално место, посебно за тебе како млад човек? 30-тина години имаш, ми каже Тања. Вистина е, значи, тоа дека секоја работа, ако ја сакаш, не е тешка. Не е тешка, ако се работи со љубов. Да, значи, со прво е љубовта, после многу е битно, значи, покрај тоа што... Посветеност. Посветеността максимална. Се рекламираш на некои страници, како Booking, како... Па најпрво почнав со Booking и остана со Booking, само за продажба на заночевање. На Booking доста време ја работа со нив. Имам меѓу најдобрите оценки, да се пофалам, можам во Тетово. Инаку се рекламирам на нормално, најбесплатно е Facebookот. На Facebook како може да те најдат на Facebook и нашето од Македонија? Хостел Китка Вратница. Хостел Китка Вратница. Инстаграм имаш или се? Инстаграм не, значи се е до времето. Да си направиш Инстаграм? Инстаграм ми е план, да. Значи, ако работаш нешто, треба да биде, да се фокусираш малку појче на тоа, за да биде ефикасно и не може одеднаш на повише... Супер. Добро, денешната емисија ќе ја завршиме со првиот вратнички рецепт. Го зборуваме цела емисија. Топенца, или топеница литературна, да, ама на Вратнички да, е топенца. Да, да. Вратница има, ќе не пречека да господјата Цена, која што ја изготви денес, заедно со незината пријателка Дивна. Ке ни го кажи изготви, рецептот. Да, рецептот и они ќе не пречекаат и ќе ни раскажат може би за топенцата, но некои други вратнички специалитети, како витлени, како подчиснато и некои други кои што јас и Драгиша, а и сите како нас сме израснале. А сигурно тука во хостелот може да се проба, така? Да. Кога ќе дојдат гостите, така? Ајде да видиме таму што е тоа топенца. Убаво е да кажеме дека Драгиша е таа промената што ние ја гледаме во Вратница, но особено е важна соработката што он ја има во целата местност, односно во целата дестинација. Со Вила Љуботен на Љуботен, со Планинарскиот клуб Љуботен, со сите ресторани што се во другите села. Така да тука тој заедничка соработка или заеднички фокус кон развој на туризам е многу битен. Добро, може јас да го повикам снимателот да дојде?
по навака. Снимаме уште, да, снимаме добро. Може снимателот тука да дојде директно да ја покажеме топенцата. Јас ќе влезам таму, вие бидете тука, може? Да, како се викаше бабата? Тетка Цена. Тетка Цена или баба Цена? Како баба Цена. Сакаш така речи? Чекај, дојди бабо до микрофончево, како си ми? Добро сум. Гледам расположена за зборување. Чекај. Јас јунака малку зборувам појки. Да, да. Седнете се слободно. Ова е топенца. Таа е топенца. Чекај мака да покажеме. Парена топеница или топенц? Топенц. Да. Како ја правите топенца? Како ја правиме? Да. Па отприлика ќе ви кажам дека околу 2 кг брашно со малку со сол и пожелба се стават 4 до 5 лажици зејтин и се зема вода вриена. И со една дрвена лажица се попарува брашното. Убаво и се меша со дрвената лажица. Убаво и после малку кој ќе се олади се зема со рака, убаво се меси. Од кој ќе биде измесено тестото убаво, тоа се делат мали топченца. Затоа што ова е кинето парчиње се. Видете? Да, може така. Да пробам едно? Како, може, да, како да пробам сега? Земам со рака? Со рак. Е, господуј прсти. Со рака, дај во. Да. И после се прават мали топченца. Тоа е многу вкусно. Е, па, за тоа па ви поканивме да дојдете да ја пробате вратничка топенца. Тањело е многу убаво. Да, особено е вкусно и кога со него и шарпланинското сиренце и домашното кисело млеко кое што да. Е една од господите исто го приготвила. И се напратија топченјата се развива од секој топченце се прави коричка. Колку една чинија така? И сега се зема едното топче се прави, мислам коричка, се мачка со зејтин. Порано нашите стари баби све крви едно друго мачка со мас. Свинска маса или па со кравја мас, што е, што се прави со бутин, што се мати старинско сеја, има електрични миксери, се прави исто така со тоа. И после другите така, едно 5-6 се редат и се развива една кора малку поголема. И ги земаме сите тие топченца пет, ги развиваме и една на друга ги редиме. И тоа станува волку вака големо. Затоа што е 2 кила веќе брашно. И со рака малку ќе отапнеме и ќе земаме сукало, ќе исучиме една кора цела, колку е голема тепсијата. И од кој ќе се исучи тоа се става, се на електричен шпорет работаме, а порано подвршник, подсач. И се пече на електричен шпорет на температура од 200 степени, негде околу 30 до 40 минути. Од кој ќе се испече, се зема во еден чист чаршав, се превртува, уште врела, се превртува и со рака се кине. Е, ова е све кинето е вака со рак. Овие се долните. Ама сигурно подвршник кога се прави е повкусна. Тоа е далеко, да, повкусна. Сега чекайте, да пробам со сиренце. Пробајте како сакате, пробајте. Тоа е една варијанта, овдешна вратничка. Што се прави, има и друга варијанта. Например, се зема брашно, бело брашно и пченкарно брашно. Јас ги знам едно три варијанти. Е, ќе ви кажем ова втората. Се прави од обичното брашно, бело брашно што викаме пченично, се прави смеса како на палачинка. И се прават палачинки. Ги печеме тие палачинки од брашното. После од пченкарното брашно исто така се прави смеса како за палачинки. Е, едната кора се става, таа од готовата печена кора, палачинка се става доле, а над неа се става од ченкарното брашно тестото, што е за палачинки, се истура на неа и во шпорец се подпечува. Па се става палачинка готова, па ченкарна смеса, па палачинка и на крај целата таа се пече. И со една дрвена лажица, од кога сето тоа ќе биде убаво испечено, со дрвена лажица се зема се кине тоа. И ќе станат мали парченциња и тоа се јаде со вакво сирење, со млеко кисело. Вие го правите и за гостите во хостелов тука, ако сакаат, им правите. Одека домакинката ќе си го прави. Домакинката, добро. Да. Ама ако побараат и од вас, ќе им направите. Сигурно, ќе направиме, ние сме близко тука. И ова само... Е, третата варијанта е, со исто така и со пченкарно брашно, се прави исто така смеса од обично брашно и пченкарно и во една тепсија се става на едната страна пченкарно и од оваа страна пченкарно, па обично брашно и од другите унакрс. И после кој ќе се испече тоа, обратно се става. Кај што имаше обично брашно, се става пченкарно, кај што имаше пченкарно, обично и така. Се редите, се пече. Се тоа то и на крај се попарува со врел. Значи има три варианти за правење. Да, така и тоа исто така со дрвена лажица, тоа го сакат многу децата.
Тања и Драгиша, дојдете од ваму полека да прекрајат разговорот и се заблагодараме на вас. Го сака тоа многу децата. Јас дома многу поредко го правам, додека другата баба, од сната мајка, во близина седи. И та често пати ги повикува внуците и многу сака топчика. Мислам таа топенца. Така. Ева вака, не има сите тука. Ова само ми даде инспирација да подсетам дека овој крај изобилува и со многу ваки убави билки. Да. Ова да ми дадете една кеса и да ми го спакувате за во Скопје. Одма инаку ќе ви се старам. Ти кажам, ние во дворот имаме посадено, ова е мајчина душица. Имаме нане, имаме матичнак, имаме неколку вида на чаеви, а плюс тоа, многу го потребуваме чајот од живолок. Кој што го собираме и чајот од глуварч. Истото тоа го дома под сенка ги сушиме и назимам одлични чаеви. Ние многу често го потребуваме чајот. Се за овој чај, да. Многу рано го берат. Овој чај треба да се бере кога има цвет. Да. И многу е поубав и повкусен. Но може само да додадам на она што тетка Цена го кажува, посебен е миризот на чајот, тоа е тој познат планински чај кој што го има на Љуботе. И еве и Драгиша кажува. Значи покрај Ајдосвега трава го собираме планинскиот чај кој што е го береме на Љуботе, неговото латинско име е Сидеритус Кардика, односно старото име на Шар планина, а на цела Шар планина го има на Љуботен. Само, значи, го собираме редовно затоа што е пребогат, има премногу етерични масла, богат е со богата арома мирис и најдобро е во комбинација со другите чаеви кои се при рака. За туристите Драгиша секогаш пакува една мала торбичка со планински шар чај. Многу е битно, значи. Јас се надевам после емисијава Драгиша дека ќе имаш и многу туристи од Македонија, не само од странство, кои што не знаеле за хостелов и тука јас ќе завршам емисијава прва од Вратница, ќе продолжиме утре, ние додавме една емисија да направиме, ме испаднаа две бидејќи уште не сме биле нити до црквата, нити на промоцијата. Така да, за да доловиме што ќе се случува се на промоцијата, ќе им закажеме повторна средба на гледачите утре во 10, ќе одиме сите на промоција? Таму имаме уште нова храна. Таму има се исто, таму има и витлени, кој што е исто специјалитет за ова поднебје и други специјалитети. Ќе ни презентирате таму повторно на масата. Има жени, има жени таму, кој што местат и масите. Пребогато треба да биде, се надевам дека учествуваат многу жени. Супер, па јас се надевам. Одлично. Фала ви многу на гостопримството. Фала ви вас што дојдовте на убавата, во убавата Вратница. Ќе дојдеме повторно. Остануваме ние до промоцијата тука, се гледаме утре во 10 часот. На вистина Вратница е многу убава. Се уверивте ли? Па да, па не сум прв пат тука. Што мислите ви? Ќе дојдеме повторно, се гледаме ние утре во 10 часот. Добро.